Имал микроорганизмите мутираат многу. Тоа го гледаме секој дневно, ние работиме повеќе со бактерии, полесно се култивираат, значи тоа е карактеристика кај нив и тоа им е начин на адаптација. Што е разлика кога ќе мутира микроорганизам во однос на човек? Најчесто мутациите во целиот жив свет се летални, смртоносни. И кај нив не е страшно ако и 99% од микроорганизмите угинат при летална мутација, бидејќи милиарди се создаваат. Доволно е тие што ќе останат многу брзо да се размножат. Ако таква мутација се случи кај човекот, ќе треба векови да се обнови човештвото. Така да, ова што се вика да исчезне, се мисли да се случи кај вирусот, летална мутација, и онда престане да биде, не мора да умре, секако, вирусот ќе остане жив, меѓутоа да не предизвикува да изгуби вирулентција. Тоа се случувало кај многу болести, а се случи кај неговиот најблизок роднина, што го викаме SARS, првиот од 2002, кога исчезна и сеја се врати во втора форма, ова е некоја мутација од него, по-голема, некоја 20% се разликува тој. Така да, исчезнување на вирусот би значило дека наистина тој се изменил и добил некоја варијанта која не предизвикува болест. Поретко се случува да дека трае епидемија стане и повирулентен, меѓутоа и така се имало како со шпанскиот грип, каде што вториот ран на болеста бил посмртоносен од првиот.